Na 21.10.2012. godina во 18.40 часот на магистралниот пат Струмица-Радовиш, на близина кај Василевска раскрсница, се случила сообраќајна несгода во која учествувало патничко моторно возило Застава 101, управувано од ВС 26 годишен од село Баница, со сопатниците ЗС 24 годишен и КП 20 годишен и двајцата од село Баница. Возачот со возилото се движел од правец на Струмица према Радовиш, кога пристигнал на местото на несгодата, управувајќи го возилото пред право со стекнување на управување, најверојатно не ја прилагодил брзината на движење, изгубил контрола над возилото и удрил во десен метален заштитен браник, а од ударот возилото се преполовило, каде што задниот дел останал на коловозот, а предниот дел паднал на десната страна надвор од патот. Во незгодата, со тешки телесни повреди, ампутирана десна подколеница се здобил возачот, а со тешка телесна повреда, ампутирана лева подколеница се здобил со патникот ЗС. По укажаната лекарска помош во медицинскиот центар во Струмица и двајцата се упатени на травматологија во Скопје. Во сообраќајната незгода била причинета вкупна материјална штета од околу 60.000 денари. Увид на лице место извршија увидна екипа од СВР Струмица, истражен судија и основен јавен обвинител.